По широк сокак маршираа за да ја пратат пораката дека се против ценовниот шок, поскапувањето на струјата, утинувањето на дневната ефтина тарифа и воопшто бранот поскапувања. Стигнаа пред зградата каде што е седиштето на Евана. Поезија читаа на нивниот протест. Ај пусти да е, пусти да би остана животот кучешки. Роди се човек, роб биди, роди се човек, скот умри. Скотски цел живот работи за други, туѓи имоти. За туѓи бели дворови, копај си црни гробови. За себе само ргај си, за себе маки тргај си. Нижи си ќердан денови, нижи си алки ковани, нижи си синџир железен, околу вратот наведен. Ја повторија нивните барања и на третиот поред протест што го организираат во Битола. Поголемо вложување од страна на државата во обновливи извори енергија. Стоп за понатамошна приватизација на енергетскиот сектор. Државата да интервенира во изградба на нови енергетски капацитети за брзана газификација. Транспарентност во работата на регулаторната комисија за енергетика. Се солидаризираме и го подржуваме правото на граѓаните на Скопје за опцијата исклучување од мрежата на електрификација без да плаќаат за нешто што не го користат. Ден пред протестот ги повикаа студентите и професорите од Битолскиот универзитет да им се приклучат на протестите.